Женската ракометна екипа на ракометниот клуб Делчево од генерацијата 2002-2003 го освои второто место на Final Four турнирот во Вардар Јуниор лигата. Во финалето во неизвесен и напнат натпревар девојките од Делчево загубија од тимот на шампион Скопје со 14-13. Претходно девојките од Делчево во полуфиналната средба ја совладаа екипата на Кисела Вода со 21-14. Сепак можеме да бидеме задоволни од ова годишно наше натпреварување во генерација 2002-2003 година женски, бидејќи и покрај целосната доминација на нашата екипа во текот на годината, имавме мал пат во играта во финалната утакмица и бевме поразени од екипата на шампион Скопје. Од стручниот штаб на екипата очекуваат дека оваа генерација ќе продолжи со добрите игри и следната сезона. Инаку, кога сме кај Вардар Јуниор лигата, ракометниот клуб Делчево настапи и во генерацијата 2007-2008, како и во машка конкуренција во генерацијата 2002-2003. Таму имавме одлични резултати, бидејќи тие во мини ракомет не се рангираат екипите. Имавме одличен резултат. И исто така имавме екипа во 2002-2003 година, машка категорија, машка генерација. Влеговме во Final Four-от и го освоивме четвртото место. Ова беше нивно прво учество во оваа лига и сме задоволни и од машката екипа. Ракометниот клуб Делчево во сабота го игра и последниот натпревар во младинската женска лига, натпревар во кој домаќинките ќе се сретнат со екипата на ракометниот клуб Металург. Се спремаме сериозно, значи, овие две недели работиме на техничко-тактички план. Се надеваме дека ќе се потпреме на оваа екипа која уназад неколку години го има приматот на најдобра екипа во младинската категорија. Инаку натпреварот во сабота ќе се игра во 12 часот во салата на гимназијата Методи Митевски Брицо.